Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денеска до Собранието на Република Северна Македонија го доставувам предлогот програма за работа и предлог состав на новата влада на Република Северна Македонија. На изборите на 15 јули, граѓаните на фер, слободни и демократски избори го потврдија правецот. Го кажа својот став, кој денеска го преточуваме во конкретни кадри и во конкретна програма, согласно мнозинската волја на граѓаните. Македонските граѓани ќе добијат стабилна, ефикасна и одговорна влада, која ќе гарантира континуитет во спроведувањето на заедничките стратешки приоритети. Членството во НАТО и Европската Унија, добрите меѓусоседски и меѓуетнички односи, внатрешна кохезија, справување со светската пандемија на коронавирусот и нова енергија и решителност во создавањето подинамичен економски раст, одржлив развој, модерно образование, ефикасна правна држава и силни институции. Денеска, како мандатор до Собранието доставувам предлог за влада која е подготвена да сработи во полн 4-годишен мандат. Со мене денес се 19 министри и министерки, сите заедно се образуваме дека ќе влечеме напред, секој ден, секој час, дека ќе работиме уште повеќе и уште подобро, и дека ќе побараме од секој од вас, од секој граѓанин, уште поголемо учество. Ајде сите заедно да ги одвоиме нашите напори и да го направиме секое населено место од нашата земја подобро, подобра средина за живеење. Програмата за работа на владата во целост ја отсликува посветеноста на сите политички партии кои се дел од коалицијата за бескомпромисна борба против криминалот и корупцијата, темелно прочистување на правосудството и проверка на потеклото на имот и пари на сите функционери. Сите коалициони партнери сме согласни посветено да продолжиме на реализацијата на договорите со Република Грција и Република Бугарија, кои донесоа влез во НАТО и одлука за почеток на преговорите со Европската Унија, како и на Охридскиот рамковен договор, кој е темелот на заедничкото живеење во мир. Имајќи го предвид периодот во кој се наоѓаме и состојбата со COVID-19, новата влада ќе се посвети на сериозни инвестиции во јавното здравство, за да имаме уште повеќе подготвени капацитети и мотивиран кадар кои ќе се борат против коронавирусот. Како еден од столбовите е и борбата против загадувањето и решавањето на овој деценијски проблем преку суштински политики и инклузивен процес на мобилизација на сите расположливи капацитети. Тука најмногу сте потребни вие, граѓаните. Приклучете се да си ги чистиме воздухот, почвите и водата. Ова се принципите и вредностите од кои ќе се води новата влада. За остварување на овие определби, денеска до Собранието предлагам одговорни, професионални и отчетни кадри кои ќе ги задолжам со конкретна мисија и цели во ваше име, почитувани граѓани, и кои ќе имаат задача да работат исклучително и исклучиво за граѓаните и исклучиво за европската трансформација на нашата земја. Очекувам председателот на Собранието Тала Џафери да даде доволно време пратениците добро да се запознаат со предлог програмата, но исто така и со биографиите на предложените кандидати. Очекуваме квалитетна дебата во Собранието и дека овие предлози ќе го добијат потребното мнозинство, пошто веќе од следната недела Северна Македонија и граѓаните ќе ја добијат новата влада посветена на реализација на програмските определби. Благодарам.